Дали би можеле за почеток еве да се присетиме на настаните кои предходеле на кодификацијата на македонскиот јазик? Благодарам за интересот да зборуваме за овие два големи значајни настани, 5 мај, денот на македонскиот јазик и се разбира да говориме за 100 годишнината од раѓањето на великанот на македонската книжевно-научна мисла Блаже Конески. Најпрво ќе проговориме, како што рековте и вие, за оние историски настани кои што и предходеле на кодификацијата. Меѓутоа, еве, може би најпрво би било добро да терминолошки да кажеме што всушност значи кодификација. Терминот кодификација всушност значи систематизирање и прифаќање на одредени јазични правила, кои што на некој начин пропишуваат одредена задолжителна јазична норма. Така некако по дефиниција можеме да го дефинираме терминот кодификација. Меѓутоа, кога зборуваме за кодификацијата на македонскиот литературен јазик, која што се случила во на 2 август 1944 година, мораме да бидеме свесни дека предходно, назад, ако се вратиме во историјата, предходеле настани така наречени предкодификацијски периоди, кои што биле предходница на тоа што, нели, подоцна, ќе се случи веднаш по ослободувањето, по завршувањето на народно-слободителната борба. Илузорно е да тврдиме или илузорно е да мислиме дека еден јазик се формира во еден миг, даден миг од историјата, па да кажеме, нели, како што тоа е се поприсутен наратив во последно време, дека македонскиот јазик се формирал од 45-та година и дека е со јазик кој што е доста млад. Затоа велам илузорно е да тврдиме заради тоа што јазикот е жив процес, тој се создава, се развива, зрее. Јазикот се менува апсолутно и заради тоа велиме дека македонскиот јазик е јазик со вековна традиција, јазик кој што има своја предисторија назад во времето. Ако се вратиме да кажеме еве во 19-тиот век, 19-тиот век е оној стожерен век за македонската јазична мисла, тогаш се пројавуваат првите, така да кажам, индивидуални обиди на наши интелектуалци, кои што на некој начин во тоа време може би заради тоа што го немале обштествениот контекст, не можеле да го институционализираат тоа што го носеле како идеја. Идејата е дека македонскиот народ е посебен народ и македонскиот јазик е посебен јазик. Вреди да се споменат индивидуалните обиди на Јордан Хаджи Константинов Джинот, на Ѓорѓија Пулески, на Партеније Зографски, на Григор Прличев. Сите се носеле со идеја дека треба да се формира посебен македонски јазик. Се до доаѓањето на до времето кога ќе се појави Крсте Петков Мисирков и неговата значајна книга за македонските работи во која што всушност... Па и делото на Мисирков може да се смета како еден вид на веќе созреан процес, бидејќи така и тоа не е туку така случајно, неговото дело абсолютно не е миговно, туку сепак е резултат на повеќе децениско барем истражување заради тоа што сепак Мисирков бил лингвист. Така. Па може би еве тука ќе се наврати име на еден став на веќе покојниот академик Ѓорги Старделов, кој што вели дека во македонската историја постојат така наречените коперникански периоди. Тоа се периоди кога се појавуваат значени големи дејци, кои што со своите идеи всушност се еден вид предходница на тоа што подоцна ќе се случи, нели, кога ќе се постави македонскиот јазик како норма. Тој издвојува 5 значени епохи. Епоха Свети Климент Охридски, епоха Димитар Миладинов, епоха Крсте Петков Мисирков, епоха Кочо Рацин и епоха Блаже Конески. И ако ги разгледаме поединечно, ќе видиме дека секоја епоха всушност ја предводи голем деец со големи идеи, човек кој што знаел во што верува. И всушност тие идеи јас ги толкувам како, знаете, како мали притоки кои што подоцна се вливаат во една голема река, една голема идеја, а тоа е идејата за создавањето на македонскиот литературен јазик. И всушност, врз основните постулати што ќе ги даде Крсте Петков Мисирков во
петата статија од книгата за македонските работи, подоцна и ќе се случи кодификацијата. Тоа се еве да повториме, мислам дека гледачите знаат, меѓутоа еве да кажеме, тој дава предлог во основата на македонскиот литературен јазик да се земат централните македонски говори, потоа речникот, односно лексиката да се формира од сите македонски диалекти и правописот да биде фонетски. Колку букви, толку гласови. Всушност, тие негови постулати комисијата за кодификација ќе ги надогради. Првата комисија, само да кажеме дека нема да ја заврши докрај својата работа, меѓутоа втората комисија веќе формирана по неколку месеци, во која што учествува Блаже Конески, ќе ги донесе, ќе ги усвои овие предлози и тогаш веќе во таа 44-та година се случува конечната кодификација на македонскиот литературен јазик.